Баш беше добро, синоќа. Што правиш ти тука? Си лежам. Кој ти рече да си лежиш тука? Ти? Грешка беше. Многу сум среќен што мене ме избра. Не се осеќаш препородена? Отвори за да продолжиме. Супер ќе ни биде. Ќе се затвориме, ќе се изолираме од цел свет. Сами на себе сме си доволни. Ајте, молам, оди си. Не си одам. Тука сум и ќе останам наредните 4 години. После Ебење, нема кајање.